Драги стрелци, втората половина од август ви носи авантури на срцето и моменти што ќе ви ја разгорат страста. Ова е период кога љубовта ќе ви изгледа како патување, полно со изненадувања, смеење и искрени емоции. Најпрво да кажеме дека овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира, но верувај си најмногу на себе си. Ѕвездите ви носат динамична и страсна вибрација. Ќе сакате да внесете повеќе забава во односите и да избегнете рутина по секоја цена. Овој период е одличен за да излезете, патувате или да направите нешто спонтано што ќе ви го наполни срцето. Ако сте во врска, ќе почувствувате дека со партнерот сакате да го разбиете секојдневието и да создадете нови спомени. Можни се мали авантури, изненадувања или планови што ќе ви ја освежат љубовта. Ако имало недоразбирања, ќе ги решите преку искрен разговор и малку хумор. Ако сте слободни, меѓу 19 и 28 август можно е запознавање со личност која ќе ве фасцинира со својата енергија и шарм. Најверојатно ќе ја сретнете во друштво или на настан каде што има многу смеа и позитивна атмосфера. А советот од универзумот? Љубовта е најубава кога е искрена и слободна. Не ја ограничувај, дозволи да те однесе таму каде што ќе се чувствуваш жив. Драги стрелци, ова е време да ја прегрбнете љубовната авантура со отворено срце. Доколку ви се допадна видеото, притиснете лајк и сабскрајбнете се на каналот.